Етничката припадност не е пречка во дружењето на граѓаните од различна националност. Доказ за тоа се и жителите од Радовишко Конче, кои секојдневно работат, учат и заеднички се дружат. Иако повеќето се од турска националност, тоа не им создава никакви проблеми, ниту во работата, ниту во училиштето. Според градоначалникот Јованов, Конче е едно од ретките села во кое етничката припадност е на највисоко ниво. Населеното место Конче е седиште на општината и ова населено место има околу 1000 жители, од кои што 320 домакинства. Во населеното место Конче живеат турско население и македонско население. 55% се турско население, додека 45% се македонско население. Соживотот меѓу турското и македонското население е многу добар. Меѓусебното дружење на жителите и децата од различна етничка припадност се подобрува во однос на предходните години. Прифаќањето на различноста на другите и почитта кон културите, јазиците и етничкото потекло е од суштинска важност за безбедноста и просперитетот на една земја.